за кратко. Ќе замолам да во предпочеток да ги исклучите микрофоните и видеото, а ќе замолам од британската амбасада и говорниците денешни да ги уклучат видеото, бидат уклучени, меѓутоа со исклучени микрофони. Значи Кристина, Билјана, Жанета и амбасадорка така може. Добро. Мислам дека може да започнеме со настанот. Добар ден на сите. Јас сум Дејан Андонов, програмски координатор на Институтот за комуникацијски студии и модератор на денешната пресконференција. Најпрво ви благодарам што ја прифативте поканата да учествувате на пресконференцијата на која ги представиме очекуваните цели и резултати од кампањата за застапување и лобирање Разбистри се. Денеска ќе ги промовираме целите резултатите на кампањата, ќе промовираме Алијансата за застапување и лобирање со чија поддршка ќе се реализира оваа кампања и ќе презентираме две стручни студии за политики во областите во кои ќе се фокусира кампањата. Во поглед на техничките прашања, на денешната пресконференција е обезбеден превод од англиски на македонски јазик и обратно од македонски на англиски јазик, додека зборува британската амбасадорка. Ти треба да кликнете на копчето на долното меню и да одберете македонски јазик. После излагањата на сите говорници, добре дојдени се вашите прашања и во секцијата Партиципан со честници, кликнете од со рака до вашето име и ве повикаме. Меѓутоа, ако случајно не ве забележиме, секако дека може да се вклучите директно со вклучување на вашиот микрофон или камера, само се разбира да не се или да не прекинуваме никого сред реченица. Јас верувам дека овие алатки на добро познати на сите, но сепак дедој види. Даниел или прашање слободно може да ни напишете во секција. Дедој нешто да ми помогнеш. Ќе ве замолам кои ќе се вклучувате на настанот, ги исклучувате веднаш вашите микрофони за да нема вмешување во или во некој што зборуваат. Кампањата за застапување и лобирање Разбистри се, која ја почнуваме од денеска и ќе трае во текот на целата наредна година, ќе се фокусира на два специфични проблеми во животната средина. Првиот е одржливото управување со водните ресурси, односно како да ја користиме и заштитиме водата во Македонија. И вториот е инспекцискиот надзор против прекомерното искористување на природните ресурси, вклучувајќи ги минералните суровини, шумите, почвата и водата. Кампањата Разбистри се ќе се реализира од проектот на Институтот за комуникацијски студии, односно како дел од проектот, кој се нарекува Поврзи ги точките. Ај сега слушни ви. Тики преку граѓанско обучество. Проект е финансиран од британската амбасада во Скопје. Затоа на самиот почеток на денешната пресконференција ја поканувам британската амбасадорка Рейчел Галови да имам поведно обратење. Амбасадорке, повелете. Дали не слушаат од акаунтот на British Embassy? Okay, I'm unmuted. I apologize. You'd think after all these months you would remember, but there's still opportunities to forget. So, thank you everybody. Thank you for the warm introduction and thanks to you all for being here today. It's my pleasure to be with you for the launch of Clear It Up. We can and must rise to the greatest challenge of this century to protect our environment. North Macedonia is blessed with rich landscapes and natural beauty, but we must protect this for the next generation so they have a healthy environment in which to build their lives. This is something that we градат својот живот. Тоа е нешто за во кое што ние заеднички имаме интерес. Исто така знаеме од анкетите дека довербата на граѓаните во нивната влада е мала. Ние се соочивме со сите оние
намалување на довербата и поради тоа, за да е повторно да ја воспостави својата доверба, владата мора да се посвети на прашања кои што најмногу и засегаат граѓаните. За да се постигне тоа, граѓанските организации, невладините, граѓанските иницијативи, исто така, факултетите, едукативните образовни институции, општините, медиумите и сите други чинители мора да бидат партнери во креирањето политики и во имплементацијата. Затоа ние, како Британска амбасада, ги поддржуваме проектите и кампањите за застапување. Разбистри се, мислам дека интересна кампања од повеќе причини. Таа е практична прво, затоа што се фокусира на управување со ресурси, обезбедува дека се случуваат необходните инспекции според највисоки стандарди. Втора е релевантна, значи ние ги гледаме предизвици со кои се соочуваме во управувањето со ресурси, како што сме патуваме низ државата, и луѓето се свесни за штетата што се прави, се сведува на управување, инспекции и соодветни ресурси, како и проток на јавни информации. Исто така е управувањето со владењето со правото. Прашањето дека нерационално се користат водните ресурси и дека не се заштитуваат соодветно. Исто така не постои институционален капацитет и недоволно средства се распределуваат од државниот буџет за таа намена. Исто така се однесува и на определување стандарди. Ниско ниво на казнување на сторителите покажува, речиси, никаков интерес и кај другите за заштитување на животната средина. Па во таа смисла, успешна кампања ќе ја подигне свеста кај граѓаните, ќе го зголеми влијанието на врз јавните политики и ќе овозможи поголем диалог кај релевантните институции и кај креаторите на политики. Еколошките проблеми со кои се соочува Македонија се комплексни, што вклучува правосудна, социјална, политичка димензија. Справувањето со овие димензии мора да вклучува ангажираност, одговорност и придонес од сите релевантни засегнати страни. И потоа заеднички ние ќе можеме да направиме промена. Ви се заблагодарувам многу. Благодарам, амбасадорке. Токму тоа е едниот елитет, како што и вие спомнавте, на Институтот за комуникацијски студии преку оваа кампања, преку кампањата Разбистри се, е да ја подигне свеста на граѓаните за проблемите во врска со конкретно со управувањето со водите, инспекцијскиот надзор врз природните ресурси во Македонија, да го зголеми влијанието за носење или промени на јавните политики во овие области, но и да го поттикне поголем диалог од надлежните институции во процесот на креирањето на политиките. Во оваа насока ја поканувам да се обрати директорката на институтот, доктор Жанета Трајковска. Повелете. Благодарам, Дејан. Благодарам на сите, благодарам амбасадорке што зедовте учество во овој наш почеток, да кажам, на кампањата Разбистри се, и благодарност прво до Британската амбасада што последниве години ни е навистина еден од главните поддржувачи на нашите активности и на идеите како да живееме во подобро и во поквалитетно општество и во подемократско општество. Како што и самата кажавте, нашиот проектот поврзи ги точките, всушност бара и изнаоѓа начини како граѓаните да учествуваат во креирањето на политиките од една страна, но и како организациите и институциите, оние кои што ние ги плаќаме преку буџетот на републиката, да бидат поотчетни, потранспарентни. Искрено веруваме дека само тој начин на симбиоза помеѓу граѓаните, институциите и граѓанскиот сектор и медиумите може да се постигне еден сериозен и еден добар и квалитетен однос и еден добар начин на кој што можеме сите ние да живееме поквалитетно. Разбистри се е еден начин како втор, како продолжување на предходната кампања «Не игнорира и реагира», и токму заради причините што нашата кампања «Не игнорира и реагира» ја сметаме како една од подобрите кампањи што беа реализирани во минатиот период. Немаше тоа да го направиме, ако не беа токму овие луѓе кои што дел од нив се сега тука, гледам имаме 74 учесници на оваа Zoom пресконференција, и тоа е всушност една група од медиуми, од невладени организации, од граѓански активисти, од луѓе кои што сакаат да помогнат, од факултети, од експерти, иако експерти како збор стана можеби не толку важен во нашето општество, едноставно оние кои сакаат да живеат во почиста околина. Ние сметаме дека токму ваков тип на коалиција или алијанса може да направи промени. Нашата кампања ќе трае 12 месеци, имаме доволно време.
идејата кога ланија правевме кампањата или идејата за оваа кампања беше дека оваа пресконференција ќе биде надвор, некаде до во природа, каде што сите ќе бидат поканети и ќе ги видиме резултатите на нашата негрижа кон природното богатство, но за жал едноставно или имаме нова реалност која се надевам дека нема уште долго да трае и ќе можеме на некаков начин да ја продолжиме и со настани во живо. Но сметаме дека и ова е добар почеток. Еве ме поправаат во пораките, пишува и од општини, благодарно си на представниците на општините што се тука. Ке имаме и од државни институции. Едноставно сметаме дека иако ќе бидеме критични, но не критизерски, дека тоа е единствениот начин како да имаме да ги заштитиме водните ресурси, но и природните богатства и да помогнеме на институциите, бидејќи сметаме дека институциите ќе бидат посилни ако позади нив стојат граѓаните и ги поддржуваат во борбата против криминалот, против работите кои што не ни дозволуваат да живееме квалитетно. Уште еднаш ви благодарам. Имаме многу активности, многу интересни теми и многу ќе бидеме гласни, меѓутоа тоа е единствениот начин како да направиме една успешна кампања и овој пат, освен што ќе едуцираме, ќе ги бараме вистинските промени во законите, во правилниците, во се она што на некаков начин ќе им даде можност на институциите да работат подобро и ќе имаат нашата поддршка тогаш кога работат добро. Тогаш кога се сомневаме, ќе бараме да бидат и потранспарентни и ќе бараме да бидат и поочетни не само кон нас, туку кон целата јавност во државата. Ви благодарам. Благодарам, Жанета. Кампањата Разбий стресот ќе се реализира со поддршка, во соработка, со заеднички активности од неформалната алијанса за застапување и лобирање, која во моментов до почетокот на оваа пресконференција кон неа се приклучат 42 граѓански организации, иницијативи, факултети, медиуми. Бидејќи е голем нивниот број, ќе ми дозволите да споделам, да ги споделам на екранот логата од организациите, за да може да ги погледнете кои се придружи на оваа кампања. Мислам дека се гледа, дека е во ред, така. Значи, од те забележите дека во алијансата не се приклучија само организации кои што директно делуваат во животната средина или факултети кои што имаат нели наставни програми во област на животната средина, а туку и голем број на организации кои што делуваат во различни обштествени сфери. Човекови права, право, економија, млади, родови прашања и исто така ја поддржува голем број на медиуми, на телевизии, радија, вестници, онлайн портали и ние благодариме на сите нив што ја препознаа важноста на оваа тема и што навистина сака да придонесат, да придонесеме заедно во нудење на решенија во рамките на кампањата Разбистри се. Нашата порака е дека ваквата разновидност на организација исклучена во една ова алијанса за застапување и лобирање е дека животната средина, проблемите кои што ги имаме во животната средина се преклопуваат или се одразуваат во сите обществени сфери на живење и истовремено ги засегаат сите граѓани во државата. Уште еднаш благодарност до сите организации, факултети, медиуми кои што до сега се приклучија на кампањата, но сакаме да потенцираме дека алијансата е отворена и понатаму, кон неа може да се приклучат и други организации кои што сакаат да придонесат против загрозувањето или уништувањето на природните ресурси во Македонија. За потребите на кампањата, Институтот за комуникацијски студии изработи две студии за јавни политики. Во нив се содржани релевантни податоци и даваат јасен увет за тековните проблеми во врска со управувањето со инспекцискиот надзор врз природните ресурси.
тие ги потенцираат оние проблеми кои што во моментов се навистина актуелни и за кои што е потребно итно решавање, но истовремено во студиите понудивме решенија, конкретни препораки, финансиски импликации за решавање на проблемите. Значи, накој со само ќе го ќе споделам уште една презентација за да ги ова се насловните корици на книгите, тие се веќе достапни онлайн на веб страницата на Институтот за комуникациски студии iks.edu.mk и на едицијата на веб страницата на едицијата на овие книги republika.edu.mk. Секако до сите заинтересирани, значи може да ги да ги споделиме во електронска верзија. Ја поканам на првиот документ за јавни политики е насловен проблеми со управувањето со водните ресурси, како да ја користиме и заштитиме водата, кој беше изработен од професор доктор Билјана Кулевска-Јанушевски и професор доктор Никола Поповски. Во на денешната пресконференција повикувам професорката Јанушевска накусовам да ја презентира студијата. Повелете. Благодарам, Дејан, благодарам до сите присутни за можноста да ги образложам, да ја образложам публикацијата и да ги образложам проблемите кои се идентификувани во областта на водите и алтернативните решенија на постојната јавна политика во оваа област. Самата публикација е анализа на статусот на управување со водите и практично дава не само преглед на генералните проблеми, туку ги дефинира и алтернативните решенија на постојната јавна политика во областта. Основен заклучок кој може да се извлече е дека одредбите на законодавството за води се согласени со европските најдобри практики и поставуваат јасни и концизни обврски и механизми кои стојат на располагање за заштита и управување со водите како медиум на животната средина. Сепак, главен проблем во областта на води е неспроведувањето на законските обврски од страна на физички и правни лица, но и од повеќе органи на државна управа. Предпоставувам основната причина поради која тоа се случува е најчесто буџетските ограничувања, што секако влијаат на оперативноста и на физичките и правни лица, меѓутоа и на органите. Како синтеза, главните наоѓи кои се за проблематичните сегменти на јавната политика за управување со водите, кои се многу познати во експертската јавност во областта на управување со води, е пред се отсуството на јасна стратешка основа за одржливо управување. Понатаму имаме отсуство на подзаконски акти кои се суштински за да се обезбеди имплементација на законите. Имаме отсуство на плански документ, кој е основа за издавање на дозволи, кој треба да ги утврди целите на животна средина за секое водно тело и програма на мерки за постигнување на тие цели. Понатаму евидентно е отсуството на систематски и континуиран мониторинг на квалитетот и квантитетот на водите. Значи, оној постоен мониторинг не е соодветен за да даде реална слика за состојбата со водните ресурси за потребите на креирање на политика која значи одржливо управување. И на крај една, да речем, синтетизиран главен наод е дека постои отсуство на евиденција на антропогените притисоци и влијанија врз водните тела, што секако доведува до толерирање на нелегални испуштања, на нелегални користења на водите, несоодветно одржување и регулирање на површински води и нелегален ископ на материјал од коритата и бреговите на површинските води. Поаѓајќи од овие предизвици во документот за проблемите со води и како да ја користиме и заштитиме водата, содржани се и конкретни препораки и предлог мерки за надминување на таквата состојба. Иницијалната препорака е ревидирање на постојната национална стратегија за води за да се утврди рамка на долгорочни цели и мерки.
Практично со ревизијата на стратегијата треба да се даде една подолгорочна основа за сите идни потреби за вода, технички и економски решенија за рационално искористување на водите согласно принципите на одржлив развој. Меѓутоа и сите тие цели и мерки подолгорочни за заштита на водите од загадување и за заштита од штетно дејство на води. Овие цели подолгорочни понатаму нормално треба да бидат земени во просторниот план на републиката, а конкретно планирани и имплементирани преку плановите за управување со секое поединечно подрачје на речниски води. Од клучна важност за имплементација на секое законско или стратешко решение е да се донесат предвидените подзаконски акти, што е исто така мерка предвидена во документа. Значи, без целосно законодавство невозможно е да се управува одржливо со водните ресурси. Друга мерка која се предвидува е подготовка на програма за мониторинг на водните тела и воспоставување на тој одржлив мониторинг за секое подрачје на речен слив. Придобивката од ваквата мерка е да се добијат реални податоци за статусот, но и за трендот на водните тела, особено трендот квалитативен и квантитативен. А преку тоа ќе се овозможи политиките и управните мерки кои ги донесуваат органите да бидат оправдани, одржливи, рационални и ефикасни. Друга мерка која се предвидува во документот е воспоставување и ажурно водење на евиденција на водни дозволи, евиденција на штетни материи кои се испуштаат во водите и катастар на изворите на штетни материи. Постоењето на вакви систематизирани информации за корисниците и загадувачите на водите, за штетните емисии и нивното влијание врз животната средина воопшто, треба да обезбеди ефективност и објективност на управните и економските мерки. Систематизираните информации треба на надлежниот орган да му обезбедат или да му дадат можност да ги проектира можните штетни влијанија и нивните импликации во однос на водите и во однос на животот и здравјето на луѓето. Значи, тоа треба исто така да овозможи на органот да следи дали носителите на дозволи постапуваат во согласно со условите предвидени во таквите дозволи и да овозможи да ги идентификува субјектите кои незаконски и без дозвола користат вода, испуштаат во вода или вадат материјал од коритата и бреговите на површинските води, да ја санкционираат таквата нелегална практика и да ја спречат да се случува во иднина и со тоа да ја спречат општо деградацијата на водите и целиот екосистем. Нормално јавноста има право да знае кој во кој обем и на каков начин ја загадува животната средината во која живе и во која работи, и има право да учествува во одлуките кои го засегаат, така што постоење на систематизирани информации од ваков тип треба да овозможи или да придонесе кон остварување на правото на јавноста за пристап до информации и учество во одлуките. Другите препораки се со директно социјално влијание. Се предлагаат мерки за воспоставување и одржување на ефикасен систем за водоснабдување со квалитетна вода за пиење во доволни количини за сите законски корисници, што значи дека се бара директна интервенција во решавање на проблемот на 11% индивидуални домакинства кои немаат пристап до вода за пиење преку јавен водоснабдителен систем. И исто така, решавање на проблемот со безбедноста, со квалитетот на водата за пиење, која се водоснабдува преку локални и рурални системи за водоснабдување, а чии корисници се околу дополнителни 10% на индивидуални домакинства. Како што кажа и Дејан, оваа листа на проблеми, препораки и мерки не е конечна, туку таа е пред се приоритетна, интервентна листа на мерки, кои се
селектирани во зависност од обемот на влијание кој го имаат врз целокупната политика на управување со ресурсот и селектирани врз основа на нивните финансиски и социјални импликации. Инаку сите поединечни мерки представуваат законски обврски надлежности на надлежните органи, а финансиските импликации кои се пресметани за секоја мерка и што произлегуваат од спроведувањето на ваквите мерки, всушност во цел износ ке треба да бидат обезбедени од јавните расходи на државата, односно од незиниот централен буџет. Оно што е битно е дека мерките се креирани за да одговорат на предизвикот за одржливо управување на водни ресурси, за подобрување на квалитативниот и квантитативниот статус на ресурсот и со тоа подобрување на еколошките, социјалните и здравствените влијанија. Јас во овој момент толку имам да кажам во однос на публикацијата. Ви благодарам. Благодарам, Билјана. Вториот документ за јавна политика е насловен со ефикасен инспекцијски надзор против искористувањето на природните ресурси. Автори на оваа студија се магистер Кристина Најдовски-Лиевска, Илица Поелновска, дипломиран правник, професорот по економија Никола Пубовски и професорот по уставно право Драган Готевски. Поканувам еден од авторите, магистер Кристина Најдовски-Лиевска, да ја презентира студијата. Повели. Добар ден на сите. Најнапред сакам да се заблагодарам за прво за учеството да бидам дел од оваа кампања како експерт. За жал, соочени сме со континуирано загадување на животната средина, која што се должи не само на ниската свест на граѓаните, односно и на нефункционалноста на државните органи и институции. Со ефикасен надзор против прекомерно искористување на природните ресурси, која е стручна студија, ставен е фокус на управувањето со природните ресурси, инспекцијскиот надзор врз минералните суровини, шумите, почвите и подземните води. Во самата студија се представени проблемите кои што произлегуваат од постоечката законска регулатива, која што се со која што се уредуваат овие области, надлежните органи и институции кои што се должни во согласност со законите и подзаконските акти да постапуваат во дадените области. За жал, непланските и нерегулираните ископи и експлоатација на минералните суровини доведуваат до трајни штети во животната средина и здравјето на луѓето. Измените од Законот за минерални суровини го изоставуваат проблемот со постојаните рудници во однос на употребата на цијанит и сулфорна киселина на рудници со отворен коп. И од тука произлегува дека законските решенија кои што ги имаме и не така добро влијаат не само врз животната средина, туку и на концесионерите им давам дополнителен простор и можност да се наоѓаат во еден лавиринт со кој што би ги избегнале законските задолженија кои што ги имаат кон државата. Во однос на шумите, карактеристична е нелегалната сеча и соголувањето на шумските површини. Во самиот документ се презентирани самата законска регулатива која што не е во согласност со последните законски регулативи, значи законот за шуми од 2016 година не кореспондира со законските решенија. Овде се потребни мерки за подигнување на општествената свест за важноста и значењето на шумите како природен ресурс од непроценливо значење. Во однос на почвите, непостојањето на закон за почви и катастар за почви оневозможува нивно сеопшто регулирање и заштита, со тоа што се остава простор на чинетелите на општеството несовесно да ги користат без институционални или секаков друг вид на заштита и контрола. Од овде се тргнува прашањето зошто е тоа така и зошто институциите не реагирале до сега, 21. век. Во однос на подземните води, мора да кажеме дека 80% од нив учествуваат во вкупното водоснабдување во нашата држава и поради тоа треба да посветиме многу поголемо влијание врз нивното рационално користење и нивната заштита од загадување. Во однос на инспекцијскиот надзор,
Во самата публикација е објавена и статистика во однос на инспекциските надзори во овие области за нивното ефикасно и неефикасно, ефективно и неефективно работење, нивниот степен на казливост на прекршителите на законските одредби покрај намалувањето на висината на паричните казни се покажа дека е неефикасно и воопшто не доведува до спречување на загадување на животната средина. Во однос на инспекцијскиот надзор, кој што представува исклучително важен сегмент, неопходна е модернизација на инспекторите во секоја смисла на зборот. Доколку сакаме да имаме ефективни и ефикасни мерки од страна на инспекцијскиот надзор, проблемите со кои што се соочуваат инспекторите не се новост, напротив, со години се провлекува, можеме да согледаме дека се провлекува дефицитот на инспектори, недостаток од современи услови за работа и технички средства, опрема и не само во органите и во самите служби на инспекцијските надзори. Мораме да ставиме акцент дека сето ова мора да се поправи поради тоа што ако продолжиме како што е сега, нема да имаме никаква ефикасност. Во самиот документ се понудени алтернативни решенија во однос на овие, на дел од овие проблеми кои што ги истакнав, решенијата кои што се понудени се остварливи и во самите решенија е дадена и временска мерка која што е во разумен рок. Предлагаме значи измени во законите, во законот за минерални суровини во однос на користење на цианид и сулфурни киселини во рудниците со отворен коп. Потоа предлагаме промена во однос на раскинувањето на договорот за концесии, измена во однос на изработка на предлагаме значи измена во законот за минерални суровини во однос на изработка на нова студија за оцена на влијанието врз животната средина на споени концесии, доколку студиите се разработени на посебни концесии. Исто така предлагаме вработување на инспектори во сектор, во Државниот инспекторат за техничка инспекција, поради тоа што од нивната систематизација само половина се вработени. Овде се гледа значи недостаток од можеби не недостаток од и неефикасниот дел на Државниот инспекторат во однос на нивната работа, туку од немањето ресурси за извршување на сите зададени предизвици кои што се појавуваат пред нив. Во однос на алтернативни решенија за подобрувањето на надзорот врз управувањето на шумите, носење на нов закон со кој што ќе се регулираат надлежностите на организацијата на Државниот инспекторат за шумарство и ловство, како и сите оние други органи кои што се во корелација со истите. Мораме да споменеме дека во самата публикација е наведено дека соработката помеѓу инспекцијските институти, инспекцијските органи и останатите органи и државни институции е многу мала и од овде произлегува и таа неефикасност и неефективност на органите во спречување на злоупотреба на природните ресурси. Во однос на мерки, како што реков, во однос на управувањето со шумите, предлагаме и Законот за шумарство и ловна инспекција и Законот за шуми да бидат во корелација, односно да бидат усогласени со Законот за инспекцијски надзор. Ако сакаме да имаме значи целосно спроведување на законските решенија, мораме да имаме усогласеност на истите. Изработка и ажурирање на официјалните веб страници на инспекторите, тоа е една од клучните моменти каде што ние како јавност би можеле да имаме можност да бидеме целосно информирани навремено за состојбата во нашава држава со ресурсиве и со искористување на истите. Во однос на управувањето на почвите, предлагаме носење на нов закон за почви, кој што би било од круцијално значење, како и создавање на база на, односно катастар на почви, со кој што би можеле да го знаеме и да имаме привид на целосно искористувањето на земјоделското земјиште и почвите воопшто. Предлагаме вработување во делот на Државниот инспекторат за земјоделство, подобрување на постојните технички и материјални услови за опрема и работа,
како и креирање на главна база на целосните податоци. Во однос на решенија за надзор врз управувањето на водите, предлагаме да се зголеми стручноста на инспекторите на, во однос на водостопанските инспектори, како и вработување на повеќе од истите, одржување на редовни и специјални обуки, поради тоа што самите инспектори се жалат дека покрај тоа што немаат доволно човекови ресурси и технички ресурси, немаат и доволно знаење во однос на современите техники и проблематики. На крајот на самиот документ се предвидени и фискални импликации за алтернативните решенија, кои што се, како што наведов и предходно, се реални и би можело да бидат од голема корист за институциите, ако се нафатат на чекор за спроведување на алтернативните мерки. Ви благодарам. Благодарам, Кристина. Како што најавив на почетокот, после излагањата, добре дојдени се вашите прашања и коментари. Сега во овој дел бити завршиан или официалните излагања. Би ве замолил и да ги вклучите вашите камери, особено ако се вклучувате во дискусијата со прашање и со коментар. Веќе, значи, може да, како што кажав, доколку сте заинтересирани се вклучите, да кренете рака, веднаш вашето име во секцијата учесници, participants, и ќе ве повикаме. Веќе имам една молба од господинот Максим Ацевски да го вклучим во дискусијата во името на Државниот завод за ревизија. Господине Ацевски, повелете, може да се вклучите во дискусијата. Благодарам. Посакувајќи ви успешна работа, би сакал да поздравам амбасадорката на Обединетото кралство и воедно да изразам благодарност за поддршката што ви ја дава вам за спроведените активности, но во исто време да изразам и благодарност за поддршката што ја дава на Државниот завод за ревизија преку Вестерминстер фондацијата. Би сакал да искажам поздравување за овие активности што ви преземате како алијанса во суштина за заштита на животна средина. Меѓутоа, во исто време сум изненаден непријатно поради тоа што во сите истражувања што сте ги направили не е вклучен во Државниот завод за ревизија и од целокупните истражувања и искажувања што ги изнесува почитуваните експерти и професори, се спомнува само инспекцијскиот надзор како клучна алатка во однос на тоа што значи заштита на животната средина. Господине Ацевски, морам да ве прекинам за да не ми избега подоцна мислет, да ќе продолжите. Не е точно дека Државниот завод за ревизија не е вклучен во студиите, напротив е многу често референциран вашиот извештај од 2019 година за животната средина. Ние секако ќе ги доставиме публикациите до завод за ревизија и го храбруваме и го иднина да имате такви детални и директни извештаи за да може да ги референцираме во идни студии. Во ред, очекував барем да се сретнеме, бидејќи сакав да истакнам за резултатите кои што Државниот завод за ревизија ги дава во општеството и за придонесот во однос на она што значи заштита на животната средина. Во досегашниот период Државниот завод за ревизија има спроведено 3 ревизии на успешност во делот на заштита на водното право. Ако се сеќавате, пред 2 години издаден последниот ревизорски извештај за заштита на водното право, а еве сега за 3 дена ќе биде објавен новиот конечен ревизорски извештај за преземени мерки подадените препораки во ревизорскиот извештај за ефикасноста на мерките за управување со водното право и каде што децидно и таксативно се наведени утврдените состави за сите јавни предпријатија кои што користат или треба да користат одредено водно право на ниво на територијите на нашата држава и сите општини кои што во суштина имаат одредени надлежности. Крајниот ефект е во суштина непочитување на законските одредби, загадување на животната средина, односно загадување на водите и реципиентите кои што во суштина се наоѓаат и со кои што стопанисуваат јавните предпријатија, на крајот на криштата загуба во буџетот на државата околу 7 милиона евра, кои што средства треба да се вратат кон општините, односно јавните предпријатија, преку изградба на водоснабдителни системи и системи за одведување на отпадни води. Исто така, сакам да ви информирам дека во делот на она што значи
експлоатација на песок и чакал, исто така е спроведена ревизија на успешност од страна Државниот завод за ревизија. Утврдени се голем број на неправилности, системски слабости и така натаму. И она што колешката или професорката Кристина го истакна во делот на она што значи користење на минералните суровини, Државниот завод за ревизија согласно својата годишна програма за работа за 2020 година утврди ревизија на успешност која што се однесува на ефективност на мерките и активностите за експлоатација на минералните суровини во Република Северна Македонија, која што ревизија на успешност ќе трае со година, ќе репродуцира ревизорски извештаи по области секоја година. Ова област, оваа година ќе имаме ревизорски извештаи кои што траат во тек, се надам некаде околу 15 март, 20 март 2021 година ќе биде публикуван првиот ревизорски извештај во однос на минералните суровини, оно што значи металични суровини и неминерални, односно камени, мермерини, кои што се предмет на експлоатација. Би сакал да истакнам дека како институција сме отворени за соработка и очекувам дека во наредниот период не само што ќе ги референцирате нашите ревизорски извештаи, него ќе воспоставиме на подиректна соработка со се цел да направиме притисок во општеството и на другите инволвирани страни за да се преземат дополнителни мерки за она што значи спроведување на законските одредби, она што значи спроведување на дадените препораки од страна Државниот завод за ревизија, но и спроведување на дадените препораки од ваша страна со она што значи ваши студии. Така да еве уште еднаш поздрав до целокупните активности, верувате дека во Државниот завод за ревизија имате партнер кој што во суштина стои на располагање и да ги споделува своите утврдени состојби. Покрај тоа што ревизорските извештаи на Државниот завод за ревизија се јавно објавени и се достапни за пошироката јавност на веб страната и започнувајќи од 2020 година воспоставиме нова пракса каде што во овој момент имаме детектирано 170 засегнати страни, така што во моментот на објавување на секој конечен ревизорски извештај испраќаме информација до 170 засегнати страни, дека денеска или на денот на објавување е објавен одреден ревизорски извештај, а еве осознавајќи ја вашата невладена организација и ова алијанса, верувам дека ќе ни ги доставите контакт податоците до сите ваши партнери, па ќе можеме да збогатиме и нашата страна, односно засегнати страни, така да наместо 170 имаме 210 или 220 засегнати страни. Уште еднаш успех и еве ми беше чест и задоволство и верувам дека нема да бидам погрешно разбран. Секако да, само сакам да се заблагодарам на обраќањето, повелете жените. Микрофонот. Е, да. Добро. Значи, вика дека најкористена реченица од минатата година ќе биде нели микрофонот е затворен или you are muted или unmute yourself. Така да зборува во празно, се извинувам. Велам, многу се радувам кога имаме нели вакви професионалци кои што покажуваат интерес, така да господине Ацевски, очекувате следната недела дека ќе ви се обратиме и ќе дојдеме кај вас и ќе имаме состанок. Нашата алијанса е отворена е за сите и за државни институции и многу сакам кога и го поддржуваме тоа сестрно, кога имаме институции кои сакаат да се работуваат со ваков тип на организации кои што се и непрофитни, но и високообразовни, каде што е еден тип на мешавина од се она што треба да е прогрес во општеството и што треба да ги турка државните институции напред. Така да благодарам многу. Ќе ви дадеме секако сите податоци и сите членови на нашата алијанса, но еве од сега ви кажувам дека ќе се видиме следната недела вака или предпоставувам на Zoom, ако не или некаде надвор. Ви благодарам. Благодарам и вам, ќе ми биде задоволство. Добро, дали има некој друг кој што сака да се вклучи во дискусијата или постои прашање? Дали од присутните новинари имаат прашање во врска со настанот? Дејан има коментари во чет. Да, еден од коментарите да од Валентина Георгиевска дека сака да се вклучи. Тоа да секако сите што се заинтересирани или може да
да ни се обратите на контактите на Института за комуникацијски студии при нашите социјални мрежи, секако може да оствариме контакт. Има коментар од господинот Славко Лазовски, доколку сака може да се вклучи да или да продискутира со микрофон и со камера. Добар ден. Поздрав до сите, потикнато од дискусијата посебно на Максим. Кога зборуваме за начинот на користењето на водните ресурси, мора да го спомнеме и водниот придонес, како јавна давачка. Таа досега, мислам дека нема кој да не се сложи, дека е сосема запоставена. Дури мислам дека за ревизија, ако немаше некои податоци, колку тие, таа јавна давачка не се измирува, односно не се води вопшто сметка за низиното собирање. Втората работа на која сакам да укажам е примената на управните договори. Со Законот за општата управна постапка од 2015 година се воведени како некој инструмент за заштита на правата на корисниците на општите добра или јавните добра. И мислам дека првата, ја очекувам првото поле на примена на тие општите договори, токму ќе биде кај корисниците на вода од тие организирани или како ги викате системи. Меѓутоа, ете, гледаме од скоро и ништо не е направено, иако од тогаш се изминати многу години. И третата област, кога Кристина ми се чини спомна дрвата, дивата сеча во шумите, нели и борбата, тоа што водат нашите шумски полицајци против таа негативна обществена појава. Мислам дека управата за приходи треба да си ја земе работата во своји раци. Не да се оди на долги судски постапки, туку нивно прво оданочување, а потоа судот нека си ја заврши работа, или правосудните органи, нели? Значи, кога дел од нив добро ќе ги оданочат, јас мислам дека нема да им текне да влезат повеќе во шумите отколку да прават. Тоа е обрска на управата за приходи, иако е тој незаконски стекнат доход. Никаде не пишува дека незаконски стекниот доход не подлежи на оданочување. Току напротив, прво што треба да се оданочува, токму тој незаконски стекнат доход. И шумските полицајци треба само да обезбедат решителни докази, што велат нашите суди, за лицата кои го прават. И управата за приходи да се го... Тоа не значи попречување или стопирање на судската постапка. Та нека си тече. Нека си тече година, две и така натаму. Меѓутоа, мора тој доход од таа незаконски дејност мора да се собере. Благодарам многу. Добро, господин Славко, само не се представивте од каде... Па јас сум пензионер, инако сум и во Сдруженијето на финански работници од Велес и во Центарот за даношна политика. Добро, и благодарам на излагањето. Доколку нема конкретни прашања, има еден коментар, или би коментарот дека точно дека постои почвена карта на Македонија, но меѓутоа тоа што и ние преку кампањата ќе го отвориме како прашање, кај покрај таа почвена карта се пак голем дел од особено обработливото земјиште се узурпира или пак се искористува за претварање во градежно земјиште, за различни ископи и така натаму. Значи тоа е еден исто така од проблемите дека таа почвена мапа не се зема секогаш во предвид при издавањето на различни дозволи или
концесии. Така што јас предлагам и ти немаме други конкретни прашања да го привршуваме овој настан. Уште еднаш ви благодарам на сите за вашето учество на пресконференцијата. За новинарите кои што се присутни на овој настан, ќе биде споделена видеоснимка од пресконференцијата, сообщение за јавност и други материјали, видео изјави, инсерти, фотографии, или до нивната редакција, или пак може директно да ги споделиме на вашите мејлови, така што слободно може да не контактирате. Еве, јас во овој чет би го запишал, ќе го запишам мојот имејл, така што доколку сакате да добиете дел од материјалите, може да директно да ги директно да ви ги испратам. Ви посакувам уште еднаш на сите многу здравје и пријатен ден и се надеваме дека ќе се повторно ќе се видиме на некој ваков настан или пак некој физички настан и дека редовно ќе ја следите и поддржувате нашата кампања. Пријатно. Пријатно и успешна работа. Не го пишу за тоа.